Искупителу, радувај се на трпението, апостолу, радувај се, светило што во духовен мрак свети, радувај се, ветру што за љубовта во Бога пееш, радувај се, духовни нечистоти миеш, радувај се, телесни похоти скротуваш, радувај се, предтечо на духовната обнова, радувај се, предвеснику на нашето исцеление, радувај се, преподобен отче Јоанникие Ракотински чудотворче. Избран и прекрасен отче наш Јоанникие, минувајќи го, преподобно, твојот живот со постот како нов пустиножител се покажа, а со молитвите како телесен ангел заблеска, оставајќи го светот кон Христа се прилепи и со сострадална љубов духот го расна, очистувајќи го срцето гревот го победи и како чудотворец се објави, затоа и ние ти повикуваме: радувај се, преподобен отче Јоанникие Ракотински чудотворче. Преподобен отче наш Јоанникие, исцелителу на сите телесни болести и ослободителу на сите духовни тешкоти, не оставај не во тагата на моите гревови да загинам, посрамен многу од многуте прегрешенија на моето срце. Ослободи ме од уздите на телото и заштити ме од страстите на похотата. Не дозволувај да подлегнам на сладострасните искушенија на кои постојано сум изложен. Отклони го од моето срце сите стрели на лукавиот, кој ја сака единствено мојата погибел. Заштити ме со своето застапништво пред Бога и не само од телесните, туку и од сите духовни немоќи. Ослободи ме мене окајаниот. О велик чудотворецу, пред Тебе се поклонувам и само Тебе Ти се молам. Заштити ја нашата татковина од наезда на иноплеменици и зачувај ја нашата црква од иноверните непријатели. Утврди ја православната вера во нашиот народ, водејќи го кон покаяние и оставање на гревовите, бидејќи Ти најде милост пред Бога и во Тебе се прослави силата Божја. Свештениците и монасите не оставај ги без Твоето застапништво, утеши ги со ветените вечни блага и вразуми ги за правилно да го водат кон спасение повереното им од Бога стадо на словесни овци. Подвижниците укрепи ги во подвигот, почуј ги молитвите на сите болни и побрзај да им помогнеш на изнемоштените. А најпосле спомни си за мене, грешниот слуга Божи, кој недостојно стојам пред Твојот свет лик и не знам со кои зборови да ги искажам многобројните гревови на мојата душа. Тајнику на човечките души, кој се удостои да гледаш во длабочината на човекот, погледни во моето страстено срце, кое стои далеку од Бога, загреј мојата скаменета душа со љубовта Христова, та преку молитвата да напредува во верата православна, заборавајќи на сите погибелни задоволства од овој свет. Молитвенику на сите обременити, избави ме од бремето на гревовната тага, кое повеќе не можам да го носам. Со своето застапништво помогни ми да ги оттргнам пороците на моето тело, за да можам да се развеселам во покајниот плач на спасението. Ти кој со солзи изгради скала до небото, моли го Бога од моето срце да потечат непресушни реки на покајанен плач, во кои ќе го измијам мојот ум и ќе го очистам моето срце, та духовно зарадован да му воздадам слава на Бога, сега и секогаш, во овој и во сите векови.